Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите од дома и од странските земји, нашата убава земја денеска е уште еднаш во фокусот на светското внимание. Посетата на неговата светост, првиот човек на католичката црква и на Ватиканската држава, папата Франциск, како прва историска посета на еден папа на нашата земја, е огромно признание за местото што Северна Македонија го зазеде во глобалната заедница на прогресивни земји. Посетата на папата Франциск не е резултат на митологии. Неговата посета е израз на созреано време да се оддаде признание за историските врски од раните векови на христијанството, кога папата Адриан Втори го благословил и осветил богослужбените книги на светите браќа Кирил и Методи, со кој подоцна извршена христијанизација на словенските народи во Европа. Низ вековите на создавање на македонската држава, нашата земја ги пренесуваше библиските пораки на надеж, утеха и толеранција и во својата современост. Ватикан, Европа и целиот свет ги припознаа вредностите, убавината на различните култури, етнички заедници и религии што живеат во општество еднакво за сите. Светата литургија со којата папата Франциск ги благослови католичките верници и сите граѓани со добра волја, е израз на почит на заедништво меѓу народите на нашата земја, кое го негуваме со векови. Тоа е силен поттик и поддршка за сите нас. Тоа е порака што до светот денеска беше пренесена од стотици новинарски и телевизиски екипи што на овој историски ден беа во Северна Македонија. Не помалку важно е што денеска Република Северна Македонија и нејзините граѓани, освен гордоста за искажаната чест што папата Франциск ја посети нашата земја, покажаа и дека имаат капацитети да ги направат сите подготовки за да дочекаме еден од најзначајните светски лидери, духовник и инспирација на милиони верници и граѓани со добра волја. Нашиот народ ја има волјата и ја следи мисијата на мајка Тереза. А тоа денес си го потврдивме со овој величествен настан на заедништво, на кој се среќаваат различните заедници од нашата земја со врвниот авторитет папата Франциск. Благодарам.